На пат кон депонијата, ѓубрето во Кочани се претовара во центарот на градот. Таму општинските власти одлучиле дека треба да има претоварна станица, па најмалку еднаш неделно граѓаните се сведоци на вакви снимки. Ваквата состојба во Кочани денес иницираше реакција од опозициската ВМРО-ДПМНЕ, во која се вели: Просторот кој се користи за претоварна станица е во сопственост на општина Кочани и истиот без никаква дозвола или одобрение се користи за времено одлагање на собраниот комунален отпад. На просторот нема соодветни ознаки, не се врши надзор, ниту дезинфекција. Жителите на Кочани секојдневно се принудени да ја трпат неподносливата смрдеја од одложениот отпад и да се соочуваат со опасноста од ширење на заразни болести. Во моментот во Кочани има прогласено епидемија на жолтица. Премногу случајности, нели? Стои во реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ. Од друга страна, од општината се категорични дека оваа претоварна станица уште денес ќе биде дислоцирана. Значи, тој проблем повеќе граѓаните нема да го имат. Денеска е дадено налог да повеќе таму не се прави претовар на сметото од метларката, исклучиво од метларката, се работи за сметото од метларката само. Инаку, во Кочани дневно се фрлаат 240 метри кубни комунален смет.